Тетовско-гостиварскиот регион ќе биде дел од проектот за експанзија на мали бизниси, да одгледуваме повеќе пченка. Овој проект е започнат од минатата година со цел да им помогне на производителите на пченка да ги зголемат приносите и да ги прошират своите бизниси. Финансиран од УСАИД, а имплементиран од корпорацијата Карана, проектот инсталира системи за наводнување капка по капка на дополнителни 50 хектари со пченка и воведе модерни агротехнички протоколи. Земјоделците во Полок и Пелагонија ќе бидат обучени за оптимално користење на системот, а состојбата ќе биде постојано набљудувана од стручни лица од проектот со цел на времено реагирање на сите промени. Во оние региони каде проектот веќе е имплементиран, за една година забележан е пораст на приносите од зрно и силажа од речиси 50%. Најуспешните земјоделци успеале да направат производство поголемо четири пати од вкупното национално производство. Освен зголемените приноси, земјоделците успеале да ја намалат ерозијата на почвата, да ја зголемат ефикасноста на користење на вода и ѓубриво за 30 до 60% и да потрошат пет пати помалку работни часови на наводнување. Земјоделците кои ќе бидат дел од овој проект ќе добиваат и редовни СМС пораки со упатства и совети за користење на системот и новите агротехнички протоколи.